кој ќе биде заклучокот и кои ќе бидат предлозите за темата во продолжение. Која што е мощна и сериозна патем. Да, шегата на страна. Шегата на страна, да. Ја отвараме со колешката Анита Никушева Јованче. И го поставуваме прашањето. Сметот. Дали е вечен проблем на градот Скопје? Ани, повели. Прашање секако ќе побараме одговор од мојот соговорник. Најмногу на сметот во главниот град реагираат граѓаните. Утрово разговарам со првиот човек на ЗЕЛС и градоначалник на општина Киселавода, Орце Ѓорѓиевски. Добро утро, како сте утрово? Добро утро. Еве што туку започнуваме со работните обврски. Благодарам на вашата покана и поздрав до сите ваши гледачи. Колку ЗЕЛС преземува активности за решавање на овој проблем? Имате ли соработка со главниот град и колку вие сте задоволни од хигиената во Скопје? Па генерално јас многу пати сум го изнел ставот и мој како градоначалник на една од најголемите скопски општини, но и ставот на колегите. И знаете самите дека изминативе 3 години постојано се соочуваме со проблеми поврзани со дејствувањето или нефункционирањето на комуналната хигиена. Во многу пати до сега побаравме и расформирање на истата поради тоа што сметаме дека несоодветно се менаџира. Во комунална хигиена има голем број на вработени луѓе, има голем број на луѓе кои што ги познавам јас, ги познаваат моите колеги, останатите градоначалници, но за жал менаџерскиот тим во комунална хигиена кој што постојано го менува јарсоска, претпоставам дека и тоа допринесува за ваквите состојби, не се извршува совесно работата онака како што треба и ние практично, особено во летните периоди, изминативе 3 години се соочуваме со сериозен хаос. Не е поразлична состојбата и сега во моментов, вие да поминете во централното градско подрачје, колегата Имаше Герасимовски, мислам дека изминатиот период активности поврзани со расчистување на општина Центар, дури и на местата кои што се надлежност на градот Скопје. Особено најалармантна е состојбата околу контењерите, никаде не се собира отпадот, да не говориме за дивите депонии, непостапувањата на истите, така што сумарно сметам дека градот не си ја врши онака како што треба работата. Менаџментот во комунална хигиена и покрај ресурсите кои што ги има и покрај средствата што граѓаните ги плаќаат таму, не одговараат на активностите и надлежностите на кои што треба да одговорат. Ние започнавме како општина традиционално сега со акција за генералка на кисела вода. Започнавме пред 2 дена во Цветан Димов, вчера беа во Драчево, денеска се тука во 11 октомври згради и местната заедница Расарник ќе се чисти, така што во наредниот период и на површините и територијата која што е градска и не е наша надлежност за постапување, за жал поради неажурноста на градските служби ќе мораме ние да го бајпасираме тој момент. Акција која што ја имаш и во изминатите години беше собирање на кабаст отпад, ќе има ли во наредниот период? Па да, имаме мала модификација на акцијата оваа година, поточно да бидам попрецизен, ќе трае таа активност оваа година 3 месеци, ќе започне некаде од прилика за 2 недели од денес. Ќе биде во соработка со Министерството за животна средина. Оваа година заеднички ќе ја спроведуваме акцијата и секако паралелно од акцијата, каде што ќе има простор да биде собран целиот кабаст отпад по претходна пријава на граѓаните, ќе имаме и постапување со инспекцијските служби за оние малкумина. Јас секој што го говорам, не имаме некаде околу 5% несовесни за жал граѓани, поради кои што страдаат останатите 95%, така да ќе биде ова одлична можност да не се создаваат диви депонии, да не се одлага кабастиот отпад на било која позиција, особено околу контењерите, ќе имаат можност да се пријават службите наши општински во соработка со Министерството за животна средина, тој отпад да го подигнат практично од преднивните домови. Ги споменавме на почетокот граѓаните дека тие најчесто реагираат на сметот во општините, во главниот град. Се јавуваат ли често, поставуваат ли вакви прашања до градоначалникот? Споменавте и вие, тие треба да бидат секако одговорни затоа што сите заедно живееме во местото каде што живееме. Така е, видете, на крајот на денот на граѓаните и релевантно има и неважно дали е, не знам, паркот наспроти општинава конкретно на градот Скопје, но доколку не постапува градот Скопје, граѓаните сакаат да биде среден тој простор и логички е тоа да го бараат од локалната самоуправа, поточно од мене како градоначалник, од нашите служби, затоа што практично и ние сме првата врата на која што тропаат граѓаните. Најчесто од местата кои што живеат се во близина на општината, затоа кажав дека ние и покрај тоа што нашите обврски ги вршиме и обврските на градот Скопје ги вршиме изминативе повеќе од 3 години, да не говорам сега за пролет кога и тревата ќе почне да расте, тогаш и градот па целосно потфрлува со јавното претпријатие.
Исто кој што Паркови зелено ило е задолжено за тревните површини од градот Скопје и територијата на истиот, така да ние постапуваме и во тој дел, што значи дека не чека доста работа со оглед на тоа што има целосна неорганизираност и потфрлање на градските служби. Има ли трајно решение за овој проблем? Ќе биде ли Скопје конечно почист град? Па јас сум убеден во тоа, треба само добра реорганизација. Добра реорганизација значи искористување 100% на капацитетите. Ево ако земеме во предвид комунална хигиена, во нивните депоа, од информации кои што ги имам прецизни информации, има голем број на несервисирани камиони, на несервисирани машини кои што стојат таму со години и не се употребуваат. Сите тие треба да се стават во функција. Понатаму треба со добар план да се настапи и концепт за генералка на градот, за да се чисти градот. Треба да се постапи на многу места каде што во кисела вода за среќа на граѓаните и за моја среќа немаме диви депонии, затоа што систематски ги решававме изминатиот период, но тоа треба да се случи во сите општини, а тоа треба како обврска градот Скопје пред се да го превземе во наредниот период. За среќа имам избори за неколку месеци од сега и верувам дека со една темелна реформа, како во градот Скопје и службите, така и во однос на јавните претпријатија, пред се со комуналната хигиена, со добра организација, со добри луѓе, мислам дека може да се постигне ефект, конечно Скопје да залечи на метропола, а не да бидеме она што сме денес, односно, знаете, на меѓу првите сме по загадувањето во главниот град и непревземањето ништо во врска со тоа, по депонии практично на секој чекор низ градот, неичистени контејнери, лоша гледка во секој случај. Да биде Скопје оно што заслужува. Благодарам многу на Благодарам одвоеното време. многу. Студиото, доколку се слушаме, се разбира да бидеме сите свесни и совесни за нашата животна средина. Ани, благодариме, отворивме веќе дискусија со нашиот соговорник во студиото, додека го слушавме Орце Ѓорѓевски, председателот на ЗЕЛС. Продолжуваме, има ли решение за сметот? Го прашуваме Ико Брдаровски од Пакомак. Добро утро. Добро утро во убаво студио. Благодариме и првото прашање. Заклучивме ние, додека зборуваше колешката со Орце Ѓорѓевски, дали сметот е реален проблем во градот Скопје? Па сметот, прво, ако не се третира и ако не се менаџира соодветно, може да представува реален проблем. Кај нас сведоци сме за лошо менаџирање на сметот, да бидеме реални, и представува проблем. Меѓутоа, оние држави каде што соодветно го менаџираат сметот и кои што имаат знаење како тоа да се направи, кај нив не представува проблем, кај нив представува ресурс и можност за дополнителни вработувања и за дополнителни енергетски искористувања, капацитети и така натаму. Меѓутоа, за жал, кај нас е проблем и се бориме со тој проблем да го решиме. Подолу во прашањата имаме еден пример. Сингапур го земавме како земја со 0% отпад. Меѓутоа, претходно, кој го создава сметот? Дали ние, граѓаните, како крајни корисници на производите или надлежните? Ние, граѓаните, сме оние кои што реално го генерираме сметот со нашето конзумирање. Затоа и Пакомак тука постои како организација која што треба да го менаџира отпадот од пакување генериран од граѓаните. Дополнително смет генерира тие производствените капацитети. Така фабриките кои што тој го викаат во европските земји комерцијален отпад од пакување, тие секако имаат и друг отпад. Меѓутоа треба да има нашето гледиште и нашето знаење во овие изминати 15 години, значи размена на искуства со сите европски земји, буквално со сите, треба да има соодветна соработка на највисоко ниво помеѓу компаниите кои што се грижат за отпадот од пакување и оние јавните комунални претпријатија, односно општините. Ние, за жал, тоа во нашава држава можеме да изброиме на прсти со кои компании, со кои јавни комунални претпријатија Пакомак вака седнува на маса и разговара што подолгорочно треба да направиме во општината, како заеднички да пристапиме, ние да се грижиме за отпадот од пакување, а тие да се грижат за комуналниот отпад. Не затоа што сме многу паметни, затоа што така функционира. Тоа е рецептот. Така е рецептот, тоа е добитната комбинација. Ние треба како партнери, како една заедничка, да кажам, фирма, компанија со исти интерес, со иста цел, така, да се погрижиме заедно, си помагаме едни со други, за да го изменаџираме соодветно отпадот. Зборам за комуналниот отпад, тој што е органски отпад, и оној од пакување.
Тоа за жал, пак ќе повторам, дека само со неколку општини можеме да седнеме вака на маси и да се договориме подолгорочно во следниве 3-4 години што планираме заеднички да направиме. Затоа што и обврска и на општините е да се менаџира тој отпад од пакување кој што пакомак се грижи и кој што на некој начин наоѓаме различни начини како тоа да го изменаџираме. И кога го слушнавме председателот на ЗИЛС, вели на градот му треба една генералка. Јас знам што е генералка дома, а што е генералка на градот. Знаеме и другите што е генералка дома, не само вие, колешка. Јас Што е генералка на како градот? домакинка, како Што е генералка жена на градот? во студио. Ти како домакинка, кога правиш генералка дома, значи дека секој ќоше да го поминеш и да го исчистиш, да го прегледаш дали е чисто или не е чисто, така. Значи, Што би значило тоа за тоа главниот би град? значило дека наше мислење е дека на градот му треба генерална реконструкција и реорганизација на целиот систем за управување со отпад. Временски би било потребно за такво нешто да Па, се направи во главниот град. Не, ако има луѓе кои што сакаат да работат и кои што имаат енергија, мислам дека може многу лесно тоа да се направи, затоа што и во таа институција има соодветни кадри кои што знаат што треба да работат, си ја знаат работата, искусни кадри, меѓутоа дали се поставени на правите места, дали има доволно овластувања да го работат тоа, дали се слуша нивниот збор или не, тоа е друго прашање што си го знаат институциите. Прашањето има ли решение за сметот, го одговоривте. Сега прашањето следно, што се поставува само под себе, е во овој магичен круг за кој што зборуваме изминатите колку се, 20 на минути, кој треба да пресече? Кој треба да одлучи? Кој треба да реши какво треба да биде решението? Конкретно за градот Скопје, во секоја општина одлучува градоначалникот. Да, но нели нема ингеренции за она што му се случува. Дел од ингеренциите се на град Скопје. Па во град Скопје градоначалникот треба да одлучи, градоначалникот на град Скопје треба да одлучи како тоа ќе функционира. Јавното комунално претпријатие е под ингеренција на град Скопје, така. Сега, другите градоначалници во градот веројатно треба да соработуваат со градот, бидејќи тие немаат овластувања и тие немаат јавно комунално претпријатие кој што ќе се грижи за отпадот. Тоа е комунална хигиена Скопје, збориме за градот Скопје. Во другите општини е малце поедноставно и полесно. Има еден градоначалник и едно јавно комунално претпријатие, или ќе биде или нема да биде соодветно менаџирано. Значи, менаџирано. кој треба да пресече? Градоначалникот, никој друг. Тоа Струмица. е многу едноставно. Ајде, Ние се обидуваме со градот наназад неколку години да ја подигнеме таа соработка, меѓутоа, да бидам искрен, не наоѓаме на соодветна енергија и позитивна волја од другата страна. Добро, ова градоначалникот не е поврзано со име и презиме, туку со позиција. Говорам со опозиција, со позиција во хиерархијата. со Така е. предпријатие. Да не се и свати така погрешно, натаму, ова е Пак ќе позиција кажам, во има таму хиерархијата на професионалци, има луѓе што инвестирање, знаат така. што треба да работат, меѓутоа некако се на мускули се somolењори. Мускулите ни се слаба страна. Ајде Последниве да 30 видиме, на години, велите, Ване Трајков, Струмица. Да, во општините, во другите околни општини, полесно е справувањето. Ајде да видиме колку е тоа полесно и како се одвива во Струмица. Ване Трајков, како вие се справувате со отпадот, Ване? Добро утро и поздрав. Се наоѓаме во стопанскиот двор на јавното претпријатие Комуналец. Се може да ги забележите зад мене сите оние камиони кои што тргнуваат од оваа позиција кон градот, но и кон сите населени места од каде што континуирано се подига сметот или отпадот. Струмичани се задоволни, некои негираат дека комуналната хигиена во Струмица е на високо ниво, но каква е реалната слика? Разговараме со Бранко Ѓорѓиев, раководител на единицата комунална чистота овде во Струмица, јавното претпријатие Комуналец. Господине Ѓорѓиев, дали некако навиките се смени или пак генералната слика каква е овде во Струмица во однос на комуналната чистота? Па, би кажал дека оди на полоши од колку што беше на порано. Од една проста причина, тоа што јавното претпријатие, централното градско подрачје или пошироко централно градско подрачје, каде што имаме најмногу движење од страна на граѓаните, сите институции речи по широко централно градско подрачје се собира отпадот 8 пати неделно. Не можеме да кажеме дека дел од граѓаните не се одесуваат несовесно, бидејќи ни се случува често пати да ја ги паркираат своите возила кон самите контейнери. Делот на во градот, кај што се периферните делови и населените места, отпадот го собираме 2 пати неделно и не можем да кажеме дека граѓаните
се однесуваат совесно ако видиме дека во ново поставените подземни контейнери се исторат жар и пепел, неугасена, а иронијата да биде уште поголема се случува до самите вакви полуподземни контейнери имаме садови на кои што пишува дека се за пепел. Исто така, не може да кажеме дека граѓаните, поголем дел граѓаните се однесуваат совесно ако кажеме дека јавното предпријатие направи кол центар и бесплатен телефонски број и за да самите граѓани се јавуваат 24 часа во текот на 7 дена и на нивниот повик нашите возила, 3 такви возила што ги имаме, да одат да го соберат отпад директно од пред нивните домови. Значи истиот таков отпад, место да се јават бесплатно да ги биде подигнат, они го остават на несоодветни места и ни се случува да многу често имаме и диви депонии околу самиот град Струмица, а и во самото централно градско подрачје. Георгије, значи ли тоа дека треба да се работи на подигнување на јавната свест? Континуирано зборуваме на оваа тема. Што треба да се направи бидејќи детектирате многу проблеми во она лошо однесување на граѓаните? Па, мислам дека доволно имаме како јавно предпријатие соработка со овие невладените организации и пробавме на неколку пати за да се направи поголема едукација на граѓаните, меѓутоа очигледно дека не раѓаат со плод, така да следниот период сигурно ќе има веќе санкции према ваквите неодговорни граѓани. Да, поставивте и контейнери за селекција на отпадот овде во Струмица како еден степен за подигнување на таа свест и сменување на навиките. Како стојат струмичани на оваа поле? Дали го селектираат отпадот или и таму е лоша сликата? Пред 4 месеци јавното предпријатие Комуналец на 30 локации постави контейнери за селекција на отпад и можам да ви кажам дека досега во овие контейнери кои што се брендирани и пишува за која е нивната намена, ние се уште немаме најдено селектирано отпад. Се фрла кој што најде. Значи има буквално се во таквите контейнери, но селектиран отпад нема. Мора да се работи и во исто време и на едукација на граѓаните, мислам од најмалите, а исто санкции према возрастите, бидејќи ова не води никаде. Општина Струмица, јавното предпријатие Комуналец трошат огромни средства за чистење на дивите депонии, место ваквите средства да ги пренамениме за уредување на градот, за да биде што поубав амбиент во градот Струмица, ние ги трошиме за чистење на диви депонии. Ваквото однесување на поединци од граѓаните не води никаде. Добро, како да ја смениме целокупната ситуација овде во Струмица? Што треба? Треба ли некако институционално, комунални полицајци, не знам, комунални редари постојано соработка со граѓаните да привуваат вакви случаи? Па вака, значи имаме комунални инспектори кои се 24 часа на терен, детектираат и пронаоѓаат вакви граѓани кои што се однесуваат према дивите депонии и направат дива депонија во градот, меѓутоа не можеме да ги откриеме во сите. Да, комунална полиција треба, ради тоа што мислам дека комуналната полиција ќе има поголеми ингеренции отколку сега што имаат комуналните инспектори. И за крај, господин Ѓорѓев, дали ова година 2025 планирате проширување на она комунална инфраструктура, нови садови за селекција на отпад, нови садови за собирање на комуналниот отпад, нови возила за собирање и складирање на отпадот? Веќе започнавме со набавка на нови контейнери, значи во тек е набавка на некаде околу 250 контейнери од 1,1 метар кубен. Секако во 2025 се продолжи со набавката на полуподземните контейнери. Возила треба на јавните предпријатија и сигурно ќе бидат набавени онолку колку што имаме средства во моментот. Меѓутоа, сето тоа ќе биде џабе ако ќе нема никаков резултат доколку граѓаните не се однесуваат совесно према постапувањето со отпад. Господин Ѓорѓев, јас ти благодарам. Благодарам. Слушнавте дека потребна е соработка и граѓаните соодветно да се однесуваат и пристапуваат кон управувањето со отпадот, со оглед дека Струмица има соодветна инфраструктура, поставени се контейнери за селекција на отпад, континуирано се подика, но ќе мора да се подигне свеста кај граѓаните барем околу решавање на овој проблем кој што го имаат струмичани, односно не само градот Струмица, туку и сите општини во земјава. Студио. Ване Трајков од Струмица, благодариме. Ване, констатацијата е општа дека проблемот со сметот постои. Според вашето искуство досега, Ико, кој или што се покажа како главен проблем со справување
со оваа појава? Еве сега конкретно гледавме дека општина Струмица планираат набавки на контейнери за селекција на отпадот. Пакомак во овие 15 години стана национален оператор за менаџирање со отпадот од пакување, значи на национално ниво и поддржан и препознаен и од швајцарска амбасада. Еве последниве 5 години, значи силно не поддржуваат во тоа што го правиме, значи да го напредиме системот на собирање на отпад, негова дополнителна селекција. Направивме паметни сензори кои што се инсталираат на секој контейнер за да го оптимизираме собирањето и да ги намалиме трошоците, и се тоа поддржано, да кажам, од швајцарска амбасада и оправдано, значи дека тоа што го правиме, правилно го правиме. А верувајте, тие нема да поддржат нешто што не држи вода. Конкретно, значи, мислам дека на национално ниво фали координација, затоа што вие ако купите контейнери за селекција за амбалажен отпад, кои што се несоодветни за граѓаните, се докажало дека не се соодветни овие што се од 1,1 кубик, ги отвараат капаците, фрлаат се и се што внатре, вие за џабе сте инвестирале средства во такви контейнери. Значи, треба една координација, консултација, разговор, кога веќе ние стоиме на располагање да ги празниме тие контейнери и во Струмица, и во Берово, и во Пехчево, и во Охрид, имаме можности, имаме возил, имаме технички капацитети, зошто кога една општина, тоа е нивна обврска да набавува контейнери, да не седнат со нас на маса и да видат какви контейнери да купат. Ќе си одредат они производител на тендер, меѓутоа функционалноста на таа инфраструктура да биде компатибилна со она што веќе се поставува во држава. Ние имаме поставено преку 2000 контейнери за селектирање на амбалажен отпад. Ова го кажувам од искуство, затоа што европскиве земји исто го имале тој проблем. И викаат сега чекај, во една општина вакви контейнери, па различни бои, па во друга општина други. И пред 20 години седнале на маса и се договориле за селектирање на амбалажен отпад за пластика ќе бидат жолти и ќе бидат вакви, со вакви возила ќе ги празниме, за хартија сини, за стакло зелени. И тоа треба ние на ниво на ЗЕЛС, на општините да седнеме, да имаме таква соработка, значи нас да не викнат, и ние стоиме на располагање, да има волја од таа страна, да им кажеме кои се тие правила и како системите функционираат во европските земји. Не треба да измислуваме топла вода, ни тоа се е измислено. Следното прашање, ова е искуствено, од прва рака, реакциите во Германија се немој пластиката во таа канта, во другата. Тоа е така затоа што од друга страна има таму и комуникација со граѓаните. Има и комуникација, има и се плаќаат големи казни таму. Не зборувам искуството од комуникација со граѓаните. Немој затоа што луѓето како рече пред 20 години се договориле. Пред 20, пред 30 години кога тие системи веќе почнале да функционираат. Меѓутоа од друга страна исто тука ние стоиме на располагање бидејќи мора и постојано луѓето да се едуцираат. Ние значи тоа го правиме и ќе го правиме, и тоа е една од дејностите на Пакомак. Значи тоа сакаме да го правиме и треба да го правиме, и го правиме. Меѓутоа треба да има координација, да не правиме паралелни системи или изолирани системи за собирање на отпадот, зборам за амбалажниот отпад, бидејќи комуналниот горе-доле веќе тоа се знае во какви контейнери се собира. Меѓутоа ова нешто кога веќе не сме мала држава, ние како Пакомак, пак ќе кажам поддржани со швајцарска амбасада, можеме да го организираме, имаме возила. Ние во моментов цела држава ја сервисираме за собирање на амбалажниот отпад од стакло, на пластик и хартија. На национално ниво имаме 3 возила нови кои што функционираат. Сега ако нека општина купи контейнери кои што не може да се сервисираат, кои што се нефункционални за таа намена, за чабе ги инвестирале тие средства. Затоа мора да се координираме. Диви депонии. Колкава опасност се тие за граѓаните и општо за животната средина? Каква е опасноста? Дивите депонии се... Ама колкава е? Вака сега, ја не сум експерт за какви се разложување хемикали се испуштаат во животната средина, но едноставно логиката вика дека ѓубрето што се раствара, отпадот што се разлага, депонира во почвата, така бидејќи дивите депонии немаат, секоја депонија треба да има соодветни услови. Значи предуслови за да биде депонија. И тогаш, ако кога има такви услови, отпадот кој ќе се разложи нема да понира во почвата. Ако понира во почвата, оди во водите и ни се враќа во ланецот на исхрана.
Меѓутоа, она што уште е поважно, и тоа се и европски закони го кажуваат, на депониите во следниве десетина години треба да направиме да завршува само инертен отпад. Инертен отпад значи отпад кој што не се разложува. Значи органскиот отпад да се користи за преработка негова, за производство на газ и на електрична енергија. Отпадот од пакување да се третира соодветно, се собери да се рециклира. На депониите треба да завршува само инертен отпад, градежен шут, цигли, такви работи. Па дури така и тие некаде се рециклираат, но во многу поразвиени системи. Така, може да се и тие да се скористат. Значи, што доаѓаат од земјата и ги враќаме во земјата. Сега, нашава држава има еден план, од пред, мислам дека 10 години, кој што не оди баш лесно во реализација, за регионални центри за депонирање. 5 регионални центри треба да има за депонирање. И пак тука има сега проблем со општините, кај да биде тој центар, па има дозвола, тоа се води од Министерство за животна средина. Мислам дека првата треба да биде во кај Свети Николе, првата депонија, после долги години преговори, разговори. Сега, кога ќе има такви 5 регионални центри за депонирање, кога таму соодветно ќе се третира отпадот, мислам дека ќе имаме некакви насоки и општините ќе имат насоки како тоа да се изменажира, меѓутоа пак мора да соработуваат со Пакомак, затоа што ние сме тие кои што на микрониво можеме да го изменажираме, да го соодветно да го истретираме и да ги едуцираме луѓето и да го собереме отпадот од пакување. Ја вклучуваме колешката Ружица Ѓурчевска-Джикотарева. Кој ги создава депониите, Ружица? Тоа е прашањето за тебе. Повели. Токму така, добро утро по втор пат, Јована. Да, непотребни кревети, фотели, стара облека, разен кабаст отпад. Ова е всушност сликата на повеќе локации на периферијата од градот Битола. Всушност е одраз на некултурата, несвесноста и несовеста на одредена категорија граѓани. На оваа тема зборуваме со директорот на јавното предпријатие Комуналец во Битола, господинот Горан Степановски. Добро ви утро и еве прашањето од студио. Кој ги создава овие диви депонии? Добро утро. На почеток да се заблагодарам за можноста да поразговараме. Како што кажавте, овој тип на отпад, најчесто отпад што една помала група на граѓани го одложуваат на периферијата од градот, односно оние места каде што се помалце транзитни, каде што помалку врват граѓани и имаат можност да застанат со возило и да го остават тој отпад, покрај тоа што јавното предпријатие бесплатно го собира тој отпад, има можност покрај бесплатното тој отпад да се достави во кругот на јавното предпријатие, каде што бесплатно го примаме и го собираме во наша одредена локација. Кога сме кај бесплатното прибирање на кабасиот отпад, значи колку граѓаните ја користат оваа можност и на кој телефонски број може да се пријави? Така. Како што кажав, имаме можност јавното предпријатие за два начини. Едното е го собираме од локација, другото граѓаните со сопствен превоз да го донесат до кругот на јавното предпријатие на нашиот телефонски број 047 207 400, каде што може да се најават ден, два, три унапред, каде што ќе може да ги во превод да се запише во списокот за доколку се оди на локација за да се подигне, а доколку сакаат во кругот, секој ден во работно време може да го донесат. И исто така сакам да најавам дека во наредниот период, во текот на месец февруари, март и април, ќе имаме определени денови, каде што ќе може 24 часовно, односно во текот на целиот ден, да се достави кабастиот отпад во кругот на јавното предпријатие како бесплатно. Двете услуги се бесплатни, и собирањето од локација и носењето во кругот на јавното предпријатие. Исто така често може да се види одложување на градежен шут. Јавното предпријатие Нискоградба исто така го одложува по некоја символична, чинам, цена од 1000 денари, што и тоа не е многу за градежниот шут да се одложи направилно. Место некако на несовесните граѓани најлесно име да го одложат, да речеме, некаде по доловите, во природа, на периферијата и така натаму. Колку оперативци имате кои што работат на расчистувањето на овие депонии и воопшто на хигиената низ градов?
Така. Во јавното предпријатие вкупно има над 170 оперативци кои секојдневно во сите дејности на повеќе локации работат не само за расчистување на дивите депонии, туку во секторот јавно зеленило, комунална хигиена, сектор осветлување и другите сектори кои ги опфаќа јавното предпријатие. Можам да кажам дека ние тековно ги чистиме дивите депонии, правиме повеќе годишни големи акции, исто така и побарање на граѓаните, правиме и други тековни акции каде што ги чистиме дивите депонии. Стандардно секоја година на почеток на пролета правиме една голема акција која се нарекува Генералка викенд, ја нарекуваме, каде што со механизација од сите јавни предпријатија, од голем дел од приватните градежни компании, правиме ни големи зафати каде што сите диви депонии ги чистиме. Меѓутоа морам да кажам дека треба свеста кај граѓаните да поработи на малце на повисоко ниво за тие депонии да не се створат повторно. Да, ги чистиме повеќе пати, но претежно се истите локации, како што кажав, периферија на градот, обиколницата на градот и други каде што се повторуваат истите диви депонии, односно граѓаните повторно депонираат отпад на нелегални места. Тие се за жал некои од оние болни точки кои што ја нагрдуваат сликата за градот и воопшто ова е голем проблем на цела Македонија, не само на овој град. Оперативците, како што кажавме, континуирано работат на терен, екопатролите патролираат, меѓутоа за жал овие несовесни граѓани успеваат да ги надмудрат сите, па градежниот шут и отпад го одложуваат во доцните ноќни часови кога нели нема никој на терен. Дали според вас треба некои поголеми казниви мерки, можеби начин на снимање на овие предели? Така, често имаме и пријави од граѓани каде што ги пријавуваат оние лица кои нелегално депонираат отпад, ние тие ги проследуваме до надлежните институции, до комуналната инспекција, меѓутоа не преферираме одма да се казнува, упатуваме да речем пишиме една опомена на почеток, меѓутоа можам да кажам дека на истите локации претежно истите лица ги повторуваат. Нормално кога ќе се повтори истиот настан, потоа се оди со казна. Јас се лично од аспект на граѓанин можеби сметам и дека треба малце поригорозно да се настапи кон едни исти луѓе доколку ја загрозуваат животната средина. Уште да кажеме, никогаш не е доволно оперативци кои што работат на хигиената на градот на терен. Неодамна имавте обид за нови вработувања, меѓутоа за жал не успеавте да вработите онолку колку што е потребно. Вака, план за вработување јавното предпријатие секоја година поднесува до Советот на општина Битола и до Министерство за јавна администрација план за вработување каде што ги предвидува сите оние работни места кои смета дека ќе му се потребни, не мора да значи дека ќе ги исполни, но Советот го модифицира тој план не како што го поднесе јавното предпријатие, многу во намалена бројка, па така да сме сведени само на 3 работни позиции кои што можеме да ги вработиме и тоа е реален проблем. Покрај тековните пензионирања, заминување од работа, имаме и непланирани заминување, како што се непланирани откази, најавени и ненајавени, така да за тоа се поднесува тој план, меѓутоа повторно ние ќе се обидиме до Советот да го поднесеме планот и се надеваме дека ќе наидиме до разбирање за да се изгласа планот онака како што ни е потребен нас. Така, и еве за крај, знам дека со нетрпение се очекува регионалната депонија која што ќе биде во Новац и докаде ни е? Во тек се проектната документација е готова, во моментот постапката за набавка на возила кои ќе се поделат во јавните предпријатија е во тек, потоа следи јавната набавка, односно тендерот за изградба на таа депонија, таа ќе биде народски кажано наспроти нашата депонија, односно во задната страна на комбинатот Рек Битола. И практично таму ќе биде депонирано отпадот од целиот Пелагониски регион, или? Таму ќе се видат повеќе општини ќе се депонира отпадот, меѓутоа до тогаш ние имаме можност за да го зголемиме нивото на селекција покрај оние основни пластика, хартија и комунален отпад, ќе треба да направиме дополнителна селекција со цел што помалце отпад да се депонира, а останатиот отпад што ќе се селектира да се најде реална намена, дали ќе се продава или ќе се применува за нешто друго. Горан Степановски, директор на јавното предпријатие Комуналец Битола, ви благодарам утрински што одвоивте време. Јована, еве како
што знаеме, општиот впечаток е дека имаме ниска свест, совест и култура на одредена категорија на граѓани кои што во континуитет ги повторуваат своите лоши навики на одложување на градежен шут и кабаст отпад, онаму каде што име најлесто. Меѓутоа еве апелираме да се искористи можноста во текот на февруари месец да се одложи овој кабаст отпад во значи делот на јавното предпријатие Комуналец Битола. Студио. Благодарам. Ружица, продолжуваме понатаму, некаде каде што свеста е многу поголема како на друга планета. И друга е планетата, и географски Буквално. земено, а и ментално. Се работи за Сингапур, земја со нула отпад, единствената на светот, така барем велат официјалните податоци. Отпадот се користи за енергија, со што се избегнуваат штетните гасови, а останатиот отпад се користи за производство на асфалтна маса, со која што се реновираат, се рециклираат практично улиците низ Сингапур. Зашто се може да се искористи отпадот? Што се генерира кај нас? Отпадот има најразлична намена. Ова што има нели сега порано економијата во светот беше линеарна економија, ресурси црпевме од земјата за да произведеме амбалажен отпад. Сега се е свртено на циркуларна економија. Сега зборам за пакувањето. Значи, во еден круг треба да го движиме пакувањето, да го собираме, пластика, стакло, хартија, метал, алуминиум и да го рециклираме, да го преработуваме. Зошто? Затоа што ограничени се земјините ресурси и оваа популација која што живее на оваа наша земја не може да ги користи тие вечно тие ресурси од земјата. Така и со Сингапур. Значи, луѓето маката ги научила да го реупотребуваат отпадот, да прават од него асфалт, да не генерираат отпад. Културата со тек на време станала таква не преку ноќ и веројатно има прави луѓе на прави места што си ја сакаат државата и што си ја сакаат работата. Па пред се си ја сакаат животната средина каде што тие живеат така и нивните најблиски, па потоа другите така да одиме нели вулгарно да речеме во наводници. Прво местото каде што јас живеам и моите најблиски, па потоа и другите луѓе. Така да генералната порака за отпадот дека отпадот не е отпадот треба да биде ресурс. Значи секаков тип на отпад, органски отпад, градежен шут, нели, пакувањето, секаков друг нема отпад. Така да се што е отпад може и постои начин како да се третира и да се реупотреби, само треба да се сака и да се користат добри светски практики. Ние не мора да измислуваме. Добро, кога сме веќе кај тие, по кој пример треба да се води Македонија? Прво според можностите, а потоа кој би бил идеален модел за нас? Па вака сега, ние не треба да сонуваме да бидеме Сингапур следната година, така? Треба да видиме нашето окружување. Зашто можностите ни се какви што ни се. Затоа такви какви што ни се. Менталитетот ни е таков, нивото на едукација кај граѓаните е таква. Можам да кажам дека расте во однос на свеста за селекција на отпад. Тие бараат можности за селекција на отпад граѓаните, не, значи да не ги потценуваме, меѓутоа има уште многу простор за развој. Ние треба да го гледаме нашето окружување и малце подалеку до некои европски земји, до некои европски земји каде што тоа функционира, значи она што е Словенија е прогласена за најчиста држава за минатата година и се вели така дека тоа е родолюбие вистинско, а не мафтање со знамиња. Ние како Пакомак 3 до 4 пати годишно се гледаме со сите европски компании како Пакомак на европско ниво и разменуваме искуства како е во Словенија, како е во Шпанија, како е во Португалија, во Германија. Значи, многу едноставно може да се решат работите, само треба, како што кажав на почеток на разговорот, да седнеме на маса со одговорните луѓе, со градоначалниците, кога ќе имаат средства по региони, ЗЕЛС, да видиме подолгорочни планови, ние да им кажеме како ни треба да се развиваат и како треба да размислуваат. После си е нивно. Не може во една општина, кога отпадот од пакување учествува со 30%, во целиот отпад, 30-35%, да имаш само еден човек одговорен за отпадот од пакување. Значи, ти треба да имаш еден оддел кој што ќе се грижи за тоа, кој што ќе соработува со тоа. Ние тоа им го збориме. Не можеш да работиш по практики од пред 30 години, кога сега се некои нови времиња, нови цели имаме и ние
И општините имаат цели. Меѓутоа, ние ако не ги исполниме целите, ќе плаќаме пенали, општините не плаќаат пенали и се порелаксирани. Ние сме ориентирани кон остварување на резултати, бидејќи тоа го бара од нас државата, тоа го бараат нашите основачи, нашите партнери, донатори, вика вие мора да остварувате резултати. Ние не можеме да во комфортна зона да седиме да не остваруваме тоа што треба да го оствариме. Да видиме каква е комфортната зона во Велес. Колегата Петар Печков би требало да го имаме на линија. Фокусот на темата е сметот на јавните површини. Тоа е велешкото секојдневие. Колега Печков, повели. Да, за жал, Бранко, тоа не е секојдневие. За состојбата со отпадот по јавните површини ќе слушнеме разговорот што го води со Петри Целаков, раководител на сектор во општина Велес, кој што најдобро ги знае сите овие проблеми што се случуваат или што ги создаваат граѓаните. Предлагам да го слушнеме, да го видиме разговорот. За жал, општина, како и секоја општина, има несовесни граѓани кои што фрлаат смет на повеќе локации. Најчесто се тие кон речните корита на реката Бабуна, реката Тополка, реката Вардар, но имаме и локации кон железничката пруга каде што мина на патниот правец кон Битола и патниот правец кон Гевгелија, но имаме и компатниот правец кон Кочани, затоа што Велес е едно централно подречје каде што поминуваат повеќе пруги. На овие локации луѓето знаат, граѓаните, да фрлат комунален шут, комунален смет во долот на самата пруга. Покрај што имаме и несовесни граѓани, имаме и совесни граѓани, како каде што се пријавуваат на нашите акции. Општина Велес е транспарентна општина, каде што на својот портал и низ различни местни заедници организира преку соопштение јавен повик на граѓани кои што сакаат да учествуваат во тие акции. Навистина е голем бројот на граѓани, како совесни, кои што сакаат да помогнат при чистењето на градот Велес. Ласката година имавме кај туристичките места повеќе, кај реката Бабуна и кај езерото Младост. Навистина еден голем одзив на граѓаните кои што помогнаа при чистење на комуналниот смет. Општина Велес, Советот на општина Велес во донесувањето на програмата за јавна чистота предвидува ставка за собирање на овој вид на отпад, каде што граѓаните преку телефонски повик може да се најават при фрлување на овој габаритен отпад, да дојде возило од страна јавното комунално претпријатие Дервен да го подигне овој габаритен отпад, нели, да го однесе на соодветната локација. Имаме такви многу чести акции каде што граѓаните можат да ги испрат своето ѓубре на некој начин и овој комунален отпад. Ние се справуваме на некој начин, имаме и комунален инспектор каде што излегува на лице место. Да, имаме и такви ситуации каде што казнуваме, но најчесто повеќе одиме спорен едукативно на некој начин со изрекување на опомена, доколку и понатака и не се преземе ништо согласно со законот, нормално се изнесува и платен налог за лицето сторител на овој прекршок кој што го предвидува и самиот закон, да му се изрече парична глоба. Тоа беше Петар Целаков, раководител на сектор во општина Велес. Слушнавме за жал каде некои несовесни граѓани го истураат сметот по долините, по речните потоци, оному каде што минат реката Вардар, Бабуна, Тополка, или пак покрај пругите кои што во Велес ги има во три правца. За жал тоа некои наши сограѓани го користат како место каде што треба да го отстранат нивниот шут. Дали е тоа габаритен, дали е градажен, дали е секојдневен. Тоа е таа жал лоша навика. Кога сум на оваа тема, во позадина ќе го приложам примерот од изминатиот викенд, каде што вработените од железничка станица Велес и фирмата Полодекор го изчистија овој простор кој што со години беше запуштен, нечист, имаше смет и тие во волонтерска доброволна акција го средија, го изчистија во интерес на сите граѓани кои што се во овој дел на градот. И Бранко, тоа би било се за ова второ утринско јавување од Велес на тема смет и односот на граѓаните кон оваа проблематика. Колега Печков, благодариме за јавувањето. Тука го заокружуваме дописништвото ова утро. Им благодариме на колегите од Македонија кои што се вклучија во денешната емисија. Се разбира и со сервисните информации, а потоа и во темата. Се враќаме ние во студиото да финишираме последните 5 минути пред вестите во 9. Ико отпадот кој вие го подигнувате, каде оди потоа? Отпадот ние што го подигнуваме оди во најблиските земји на негова преработка и рециклирање. За жал Македонија нема капацитети
за рециклирање на амбалажниот отпад, но затоа, бидејќи сепак за такви капацитети е потребна економија на обем, викаат економистите, значи големи количини. Затоа најчесто оди во соседните земји, бидејќи транспортот е скап на истиот отпад, онаму каде што има фабрики за рециклирање на стакло, на хартија, на пластика, на алуминиум. Сега работиме со швајцарска амбасада за еден проект, веќе ќе почнеме со реализација за негова дополнителна, значи ќе имаме за прв пат во нашава држава, ќе имаме капацитет за негова дополнителна селекција на амбалажниот отпад со најнова технологија, така да она што ќе го однесеме во фабриките на рециклирање, пак надвор велам, ќе има дополнителна вредност, затоа што тука кога ќе го селектирате соодветно отпадот, посебно шишиња, посебно пластична фолија, посебно целофан и така натаму, според типот на материјалот, полесно се преработува фабриките и самиот отпад има додатна вредност. Така да тука не се рециклира ништо, во најблиските земји се рециклира, меѓутоа важно е што тоа што ние го собираме во оваа година ќе собереме 35.000 тони амбалажен отпад. Ако еден шлепер од овие најголемите има 20 тони, ние собираме 35.000 тони амбалажен отпад, пластика, хартија, стакло, метал. Сето тоа ќе заврши на рециклирање и тоа е важно за нашата држава, за нашите граѓани да знаат дека да веруваат во тој систем што го прави Пакомак, дека она што ние го собираме навистина завршува на рециклирање и не се меша со другиот отпад како што порано мислеа луѓето кога не верува во системот. 5 шлепера дневно во текот на 365 дена е вака да калкулаторот пробавате. Така. Ние само од машиниве сега кои што ги поставиме по маркети, ви имаме 70, оваа година уште 15 ќе поставиме, собираме тие вендинг машините со кои што граѓани земаат зелени поени, ќе собираме месечно 45 тони пластика и лименки. Тоа се 2 шлепера, кои што учествуваат на месечно ниво. Значи полека и тој проект, значи пластични шишиња и лименки кои што во спротивно би завршиле не знам каде што не треба. Кај што не треба. Ико, вие селектирате отпад? Ние дома дали селектираме? Вие дома? Ние дома селектираме толку ажурно и некогаш еве кога доаѓаме вака и си го имате ли земеме каде со да го нас. фрлите отпадот? Да. Селектирање. Јас она што го селектирам дома, си го собирам во 3 кеси. Во една кеса си собирам шишиња и лименки за во вендинг машините. Си собирам во една кеса целофанчиња и така натаму, оној отпад кој што дополнително треба да се селектира сега на оваа птичката селектирка. Собирам хартија и за да не ги користам контењериве наши, го носам кај нас на работа, да не ги полнам контењерите, кои што треба комунална хигиена да ги празни. Да не ги полнам, го носам кај нас на работа и од таму го носиме на Ико, не ви здодевно вам, значи имате целодневна настава. Имаме целодневна настава. Вие имате анимирано, целото семејство го имате анимирано. Кога спомна наставата, со колегата баш зборевме, имаше одлична идеја, вика да можам вака да предложиме сега во негово име ќе го кажам тоа. Треба да се воведе предмет во сите основни училишта за тема екологија. Значи покрај македонски математика. Екологија постоеше. И како да се предмет во кој што ќе се опфати и сакање на сопствената држава, да си ја сакаме државата, да си ја чуваме. Тоа е патриотизмот. Да си ја чуваме државата, да си ја И сакаме обука за селекција на отпад. Значи да има предмет, а не еднаш во месецот ќе збориме за екологија и еднаш во годината на и тој ден ќе засадиме по некоја дрва. Секој ден и децата да учат и да живеат со таа проблематика, бидејќи ние сега еден саат збориме за екологија. Се надеваме не беше здодевно еден час. Па не беше здодевно, беше многу интересно и стојам на располагање за идни разговори, за се што треба. Благодариме за гостувањето. Ико Бердаровски од Пакомак. Темата ја започнавме, колешката Нита Никушева Јованчев разговараше со Орце Ѓорѓиевски од ЗЕЛС за потоа да ги слушнеме и Струмица и Велес, но и Битола како се справуваат со отпадот. Слушнавме многу предлози, па да видиме.